Во селото Радуша, Скопски Сара има 5 железнички премини кои секојдневно ги поминуваат многу пешаци и автомобили. 23-годишниот Бујар Османи загина на еден ваков железнички премин во селото Радуша и тоа, како што велат жителите, поради нефункционалната железничка сигнализација и немањето со одветни рампи. Таму нема ниту рампа, ниту сигнализација и несреќа немаше само еднаш, туку повеќе пати. Необходно е да се постават рампи на овие места, инаку жителите ќе побараат начин како да го прекинат железничкиот сообраќај. Ова сигнализација што ја гледате овде работи неконтролирано, понекогаш работи цел ден, а понекогаш не работи воопшто. Честопати сме го споменали овој проблем, но немаше никаква интервенција. Ние и понатаму ќе доставуваме барања. Директорот на Македонски железници и инфраструктура Ирфан Асани вели дека граѓаните кои се жалат не се жители на тие места, а како што вели, реагираат за медиумско шоу. Директорот вели дека му е жал за несреќата во која загина Бујар Османи, но вели дека не се чувствува виновен бидејќи според него тој неговата должност ја вршел со голема одговорност. Не добивме жалби од жителите. Тие што се жалат не се жители на тие места, туку само прават медиумско шоу. Јас физички не сум во можност да ги спречам проблемите кои се случуваат. Луѓето треба да бидат свесни дека на железничките премини треба да ја почитуваат сигнализацијата. И ако е црвено, секако дека не треба да поминуваат, а ако поминат, се знае што ќе се случи. Затоа дали планираа да постават рампи на овие места, директорот истакна дека прашањето се однесува на категоризација на железничките премини и се поставуваат соодветно според законските прописи. Асани додаде дека тие како институција ќе преземат одговорност за последиците од несреќата само доколку бирото за судски вештачења, обвинителството и полицијата докажат дека имало пропусти на македонски железници.